и не тргнуваат во пресинг. Реков веќе, свести дека одамна е се изгубено. Ниту еден момент не беше Вардар во позиција да ја загрози сигурната игра. Милич ќе остане забележено дека стигнали до четвртата успешна интервенција. Публиката е на нозе. Наврто ќе почне и откривувањето регуларно во завршните 30 секунди. Милич е одново успешен. Овој пат за 1-1 против Георгиевски. Последниот тапат и биваат Вардарци. Ако Дибиров не се реши, врто завршува. Примак ќе биде запрен на линијата. Не мора да вратат назад. Дибиров днес за Марковиќ. Карачич, простите, за 29, спрема 21. И, иако Ојлески ќе стави точка на овој натпревар, 30 спрема 21, сите стојат Металург, ја слави шестата титула во историјата. Овој пат се чини изборена во еден психолошки, максимално тежок е натпревар и за едните и за другите, но Металург играли досега многу вакви дуели против Вардар. Делот членовите на Вардар за прв пат се соочуваат со оваа специфична ситуација. Не е ова сеха лигата, не е ова лигата на шампионите. Сепак ова е нешто поинако. Ова е натпревар кој се покажува дома, пред своите, кој е подобар. Не издржа екипата на Вардар во психологијата на надпреварот, иако апсолутно Металург ги заслужува сите честитки за одличната тактичка подготвеност, феноменална одбрана во сите